Ајде, продавам разноразни дипломи од разноразни факултети, поевтина цена. Имаме од технички, од технобиолошки, од биолошки, имаме од земјоделски. Повелете, продаваме дипломи. Со вашето плаќање добивате директно диплома, ајде повелете. Повелете, дипломи продаваме од високо образование, од факултети. Продаваме и постдипломски од Бугарија. Ајде повелете, навалете, народе. Му продаваш школо, не иќат. Ојте учете. 4 години, ова директно добивате диплома. Со 3 години даваме, со 182 кредити. Со 182 кредити. Повелете, госпоџа. Повелете, со 182 кредити. Со 420 кредити. Цените се поволни. За една диплома 1000 евра. Ајде, повелете, продаваме дипломи од високо образование, трета, четврта и постдипломски, тие се поскапи, повелете. Повелете, дечко. Здраво, бато. Повелете, продавам разноразни дипломи од високо образование. Имам јас од високо. Еми, што сакаш тогаш кај мене? Педагошка имам. Е, шо? Е, од средно ме фали, а нема. Од средно ти фали? Да. Еле ме клаваш во проблем. Оти. Саслушај ме. Ќе одиш кај Сад Кулето. Сад Кула. Тука десно има еден другар ми Џелјо. Ќе му речеш тигарот те пуште, ме пуште, да ти дај од средно, од кое сакаш има, од гимназија, од техничко, од земјоделско, од кај сакаш ќе ти дај. Од економско. Речи му јас ќе ти дај на клизава цена. Добро. Ајде. Значи Сад Куле тука. Тука, значи, ќе го видиш еден црномајнеско мене. Тигар, да. Ајде. Речи му тигаро ме пуште. Добро. Оти нема ти дај, ние соработуваме. Ајде, повелете, дипломи од високо образование, од технички, биотехнолошки, педагошки имаме по поволни цени. Те гледам тебе, учена си. Учиш? Учам. Одиш на факултет? Одам. А за 1000 евра да ти продам, на шо факултет си? Кинезитерапија. А, тоа во Бугарија е. Да ти дам едно постдипломски, еве го. Ама 1500 евра кошта. А, не, фала, фала. Ама ли одма добиваш кинезитерапија? Фала, фала, фала. Шо фала? Ти за научно си ли си, за на факултет? Му нудам постдипломски за ефтини пари, та. Еле како се нервирам вака со некој, значи му нудиш работи, а не узимаат. Ајде дипломи од разноразни високи. Браво, брат. О, мојот редовен муштерија, Кочо, како е? Супер, супер. Да ти понудам нешто, имам нова реколта на нови дипломи, високо образование. Абе, не ми треба високо, знаеш, јас си зедов од тебе и факултет, си зедов. Ти од кај мене имаш земено? Да, технички, педагошки и Така. биотехнолошки. И постдипломски, барам докторат дали имаш. Докторат, еве го, брат. Последен ми е, за тебе го чував. Чекај. Еве го, братче. Ама скапе, знаеш овој? Ама ако уба е темата. Уба, 1500 евра го продавам овој. Уба ми е темата, ќе го земам. Да, бе, да, докторат за небесните тела. Колку рече? 1500 евра. 1500? Да. Да. Значи, тука имаш се, брат, се ти опфатено и готово. Крај си, дипломиран си. Даш. Ајде. И да ги поздравиш дома многу. Нема Фала ти, проблем. Фала. Еве работиме. Фала. Слушаш, ако некој има, пушти го, знаеш. Добро. Имам, добро, имам уште неколку. А од понеделник нови ќе добијам. Важи, важи. Ајде. Ајде, ајде, чао. Ајде. Е вака, да ти тргни работата. Ајде, да тргни работата со таквите работи. Ајде, дечки, продаваме високо образование, факултетски дипломи, по ефтини пари, 1000 евра, плаќаш, земање на готово, нема чекање. Ајде, дипломи од високо образование. Шо е бе ова, дипломи? Продавам дипломи по клизави цени од сите образователни структури. Шо зборате, бе? Еве, ти те гледам дека си ти студентка која се мачи редовно Да. на испитите. Леле, како ме познавте, стварно. По чантата те познавам јас. Вистина. Ама чупе, ти нема слушнато за тигаро? Не знам. Разноразни работи продавам. Шо се овие? Шо учиш ти? Учиш нешто? Да, економски. Колку време учиш? Учам веќе 3-4 години, знаете колку учам цело време, се сакатив од пари да. Сигурно по економија Снежана ти прави проблеми во Прилеп. Ми прават проблеми, да. Колку пари имаш вложено? Многу имам вложено, не се, веќе се отдадов од пари, да ви кажам, и последниот се запна, тај не ме пушта. Абе, јави се кај чичко ти, тигаро, 1000 евра ти нудам јас, економски факултет. Готово. Готово, утре диплома. На берзата за вработување си. Море, на вистина, колку рековте? 1000 евра. Ама чекај, од кој факултет си ти? Чекај, шо, економски, Прилеп. Ќе завршиш од скопскиот, од скопскиот имаме. Ај, чекај, истото се, она. Абе, абе, добиваш диплома, ако сакаш и од шведскиот, значи имаш диплома. Еми шо? За 1000 евра ти давам, еве, еве економски. Еве го. Само ќе си го внесеш името. Еве го, економски. Да, ама јас, знаете... Свети Климент Охридски, Климент бе, Дуди. Да. Ама, јас само 800 евра имам. Леле, господице, ме клаваш во проблем. И сега што да правиме? Што да правиме? Ќе направиме? За 200 евра нешто ќе те потпрашам. Добро, уште како се викаш, кажи ми, да ти го запишам името. Трајче Петковски. Даткаш? Не, бе. Кумот мој даткаше. Добро. И сега колку да ги пијам овие? На четири пати по едно ти кажав. Да, да, да. А по едно ракиче може да бавам? Ама не може сега, ти кажав дека ракија не. Бе, по едно ракиче бавам. Ама сега не може, сега ќе се, значи, малце ќе си се стабилизира. И колку време да ги пијам? Работи и да не се расправаме. Колку време да ги пијам? А, една недела. Една недела, не, една недела ракиче да се напијам. Ајде, дека издржиш една недела, шо е? Ајде, ајде, пријатно, една недела. Ајде, ајде. Ајде. Шо ти е, бе, ало? Шо е, бе, ова, ало? Не, туку се дери, шо е работата? Срча ми влезе многу! Срча ти влезе многу, ела ваму, ела. Дојди, овде седни. Ајде, не, полека, полека. Полека. Овде седни, овде, Господе, сега. Чекај, застани. Седни вака. Застани, бе, смири се, се сакаш да ти поможам или? А, припаднав три пати, не можам. Крв не можам да гледам. Нема гајле. Не можам крв да гледам. Застани малку. Не, крв не, полека, полека. Ај, отвори го окото, ај едното оче. Е, така, ај друго. Е, така. Ајде, немаш гајле. Готово. Докторке, абе, во ногата имам срча, како немам гајле? Шо има врска ногата со очите? За друг пат да гледаш кај газиш, пиле. Ајде, бегај сега. Ало? Ало? Пацо? Кажи сега. Излезен сум. Шо да купам за дома? Шо? А мори, малце ти е, цела канта туршија ти турив, мори да ти се истури мозокот, да ти се истури. А мори, доста ти е, какво цвекло да барам, за цвекло. Глупости. Шо? Како, шо? Каков аспарагус, мори, мори, ти не си нормална, ќе ти ја скинам таа 24 кичено. Сајсана една. Ајде. Идам, идам за пол сат, ајде. Е, будала жена, будала. Добар ден. Здраво. Здраво. Ако седнав малку, господине? А, ако седниш си? На пауза. Лупата е за сите, така? Така е, вистина. Таму сакав да седнам, ама седат луѓе. Овде видов слободно, ако? Одмарај, уживај, не се секирај за мене. На пауза сум излезена да запалам едно цигарче. Кај работите? А, тука од каршија. Во дуќанчето е. Дуќанче, а? И како? Убаво, убаво, убаво. Сна ми моја 25 години работеше во Колонијал. Чупето глава не може да крени, од што му се тишеа. Му правам еден ден, ќе земам тетратката, на сите од дома по дома ќе му одам, ќе му наплатам или милум или силум. Немој, вика, тате, биди смири се. Не, му велам. Во ова земја треба еднаш ред да се клаи, така е. А, така е, господине, ама сега нема со пишење, се е со фискална. Така е. И внуките мои, оти имам внуки две, машала, едната ја пратив на Скопје да студира и од првите мои боречки плати што ги берев, му купив едно станче. Да се осамостои таму, да седи сама, да не плаќаме кири, ме сфаќаш? Оти сакаме со бабичката Раја да си сме сами дома. Аха, убо, убо, убо. Ама, да ти кажам, многу, многу телевизија и не гледам. Обично играме шах, домино со бабата. Друштвени игри, така? Не љути се, човече, нешто. Затоа што не можам да гледам, бре, телевизија, ме лажат сите. Не, бре. Извинете, господине, вака што ќе ве прашам. Да си праша слободно, бујрум, што ти сака душата. Колку години имате? Јас? 87. Ау, машала. Да ви кажам право, никогаш не ви видела. Е, госпоџа, и да ми дајте, не можам, џабе. Ме го било. Ама, ај не ме плаши сега, арно ти е, не, поарен си, машала, па. Не ми е арно. Абе, како не ти е, Ѓорѓи, не пре... Заминва ме Леница, замина. Абе, кај заминваш, пред тебе животот, не ми прави вака. Не, не, не можам, не ми држи душата. Абе, арен си, арен си, машала, поарен си, денес супер си. Еленица, не му кажувај на Кристинчето. Ај, не се мачи да збораш сега, поспи малце ќе ти биди поарно, ајде, ајде. Во синото сако имам пари за погреб. Абе, каков погреб бе сега? Ти не ме секирај сега вака. Викни поп. Поп? Викни поп. Зашто ти е поп, бре? Молим те, викни. Леле, абе как? Не, гледам бела светлина. Сестро! Сестро! Ај, не му е арно, видете. Бела светлина, викни поп. Викни поп. Поп, поп, поп. А, ќе одам да викнам поп. Леле, мајко. Ајде, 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 ќе биди се во ред, ќе биди се, не се секирајте, ајде. Ајде, оче, побрзо, ако сакате. И како се случи тоа? Не, не, не знам, леле. Ќе се исповедам и бараше, викни, вика поп да се исповедам. Ама, дотаму дојде работата. Душа на Бога ќе даваш. Леле. А, значи, како му е името? Ѓорѓи. Ѓорѓи. Ајде, Ѓорѓи, гајрет. Се ќе биде, јас ќе испеам една молитва за здравје ќе биде така. Ве молам, излезете. А, да излезам? Излезете, јас со него да бидам, да. Кај рече се парите, Ѓорѓи, во синото сако? Леле. Ајде, какви греој тебе ти тежат на душата и на срцето? Узвиши молитву, рава твојга, Господи, какви греој, да ти ја тргнам маската? Шо да правам сега? Јас не сум доктор, шо е работата? Ѓорѓи, узвиши молитву, шо? Шо сакаш? А, тестаменто, ливче и стило ќе пишеш? Еве, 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 запиши. А јас ќе кажам една молитва, ти слушај ме пажливо. Прости му сите гревој на Ѓорѓи. Ѓорѓија, Ѓорѓија, Ѓорѓија! Господјо, дојдете. Шо има, оче? Тоа е. Ѓорѓи го прости Господ. Како бе така? Како го прости Господ, леле, бре, Ѓорѓи, бре? Јас испеав три-четири молитви, не знам, ми бараше да запиши нешто. Тестамент да не остави. Нешто запиша, ама може и тестамент, ама не прочита. Тестамент? Не прочита. Ај, види, леле, а како бе, Ѓорѓи, бре? Е. Попе, тргни ја ногата од цревото за кислород. На маникир, на педикир, на све сум била, човече. Срценце мое, колку многу ме палиш, злато мое. Ела, легни си до мене, срце. Легни. Hello! Легната сум, до тебе сум. А, до мене си, не те видов. Не Па те видов. Нема ме видиш, кај ќе ме видиш, си клал тоа цвикерите, бе. Од каде ти се цвикерите? Абе, од кај ми се? Од на пазар ти. Леле. Имаше еден ај начари, ај начари, бум начари. Муж ми, какви цвикери носи, бре. Добро. То пари дал за нив, бе. А басте сега муж ти сега. Са мене си. Муж сега. ми? Муж ми само што не пристигнал од посао. Абе, доста сега, кој муж, дојди ваму са мене, Златичко. Леле, виж како ми е да не пристигне во секој момент, знаеш, оти како ми е стегната сум некако. Ама вака. И не се дери, оти комшиката е над мене. Над мене е, човече, не сакам да чуе ништо од мене. Кој идев излегваше. Излегваше. Вака. Ајде, збори ми нешто на енглески. Оти ја тапа сум, човече, ништо не разумем енглески и муж ми стално ми збори на енглески. Јас уживам. Чекај, рачникот. А? Save your room, room, my darling. Mi amor. Ајде, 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 уште збори ми, уште, уште. Обичам те, човече. Обичам те, искам твоите раце. Обичам те да бидеш до мен. Обичам те до болка. И јас без теб не мога. О, обичам те, разбери, това е моята вина. Не казвай нищо, о, молчи, разбирам всичко, о, само не обичам те, разбери. Од ум извадов и комшија. Ми кажа дека жена има швалер. Долам да видам. Или да си се вратам бе в кафана, си се испијам, како ја обично. Или пак да му влезам. Ако ја фатам, вака ќом ќе си спијанам, ќе си изнервирам, ќом ќе си спијанам. Ако нема никој, ако е сама, од среќа ќе си спијанам. Ќе си ја земам, не, ќом ќе си спијанам. Шо? Чекај, ќом ќе видам, ајде. Не кажвај ништо. Отклучува некого, човече. Кој? Некој е позади вратата. Леле. Леле, муж ми. Муж ми. Седи, скамени се таму, леле, какви проблеми сум направила заради... Леле, ете го, ете го, влезе, ете го. Леле, мачор, бре, што си подранил вака од работа, ти никогаш вака толку рано не си дошол од работа, што ти текнало? Леле, аман, не ме прашувај, те молам, аман. Жити се. Оној директорот замина негде на пат, замина, ич не сакам појќе да се врати, ич да не го видам. Да не се врати. Абе, плетваро да не ми го помине, знаеш што е плетваро? Абе, да се истури негде вака клопче, онај да цоколата стиснат вака, пуздра да го направат. Четворица да го креват, рачките да му се скршат. Нека му се скршат, целија му се скршат. Што е најбитно, си се мушнав, си дојдов до дома, бидам со тебе. Така бе, мачор, бе, така. Шо ама ондаму? Швалер, а? Што бе, човече, што Швалер, а? Сега ќе ти кажам и тебе и него. Ти се причинува, бе, еј! Што ти е на тебе, бе, еј, ало? Абе, види колкав труп е внатре легнат, што си мислиш, не знам дека има швалер внатре твој? Слушај сега, да ти кажам што ќе направам. Ето го ме гледа така со тие пукалата. Тебе ќе те фрлам од балкун, а него со овие двата прсти ќе му извадам очите. Обичам те, разбери. Охо, директоре, за пивце или за винце бевте? I'm Nars. I'm a Filipino. I'm watching Susi Ismir. Здраво, јас сум Џули Кулевска, ова е ќерка ми Каролина Кулевска. Ние живееме моментално во Сидни, Австралија. Ние гледаме Сулзи Смеа секој ден. Јас сум Диме Кулевски. Еден голем поздрав до Сулзи Смеа од Сидни, Австралија. Hi, my name is Ajit. I'm from Australia. I'm watching Solzy Ismail. Hi, my name is Sophia and I like to watch Solzy Smea. Здраво на сите! Поздрав свима из Црне Горе. Ја сам Дијана Луковац и редовно гледам и волим скечове које праве екипа Солза и смеа. Hello, my name is Jason. I'm from China. I'm watching Solzi Ismea. مرحبا، أنا اسمي أسامة من سوريا وأنا بتابع سولزي إسميا. Hej, olen Filip. Аз сум Suomessa ja katson Solzi Ismea. Bonjour, je m'appelle Alain, j'ai 15 ans et j'aime regarder Solzi Ismea. Bon anniversaire. Здраво, јас сум Адриан, ги гледам Солзи Смеа. Среќен роденден, Солзи Смеа. Привет, меня зовут Павел Пяткин, я из России, и я люблю смотреть Солзи Смеа. Здравейте, казвам се Мария и съм от България и гледам Солзи Исмеа. Unë jam Pjetri, jam nga Shqipëria, shikoj Solzi. أنا يعجبني بزاف سوزي إسميا. الاسم ديالي محمد حرور، يعجبني بزاف. Hi, my name is Erin. I'm from Toronto, Canada, and I watch Solzi Ismea. Meu nome é Luiz Ribeiro e eu sou do Brasil e eu amo assistir Solzi Ismea. Dede Makwangene Ruganzo, mbai Cameroon, nono Solzi Ismea. 안녕하세요. 신야곱입니다. 대한민국에 태어나서 서울 이스미아 좀 봐세요. Oi, meu nome é Sidney, eu sou do Brasil e eu assisto Solzi Ismea. Zdravo, moето име е Сиднеј, јас сум од Бразил и гледам Solzi Ismea. Чао! Hi, I am Andrea from Italy and I watch Solzi Ismea. Tjena, heter Filip, bor i Sverige. Tittar på Solzi Ismea. Det är ett program som alla borde se. Јас сум Михаела. Јас сум Марија. И ние гледаме Солзи Исмеа. Luis Mendoza, soy mexicano, mirando Solzi Ismea. Z Polski pozdrawiam wszystkich tych, którzy biorą udział w intensywnym kursie języka niemieckiego i zachęcam do nauki razem z nami. Pozdrawiam. Ja sam Jelena, dolazim iz Srbije i gledam Solzi Ismea. Soy de Colombia y yo veo Solzi Ismea. Hallo, hier ist Yunus Mali von Mainz 05. Sie schauen Solzi Ismea. 岡崎慎司です。マインツ05でプレーしています。Solzi Ismea、誕生日おめでとうございます。また試合を見てください。 네, 안녕하세요. 마인츠 05에서 활약하고 있는 구자철입니다. Solzi Ismea 많이 봐주시기 바랍니다. Hi, I'm Wanda from Malaysia and I'm watching Solzi Ismea. Zdravo, my name is Robert and I'm watching Solzi Ismea. Hi, my name is Omi Sido. I'm from Great Britain and I love Solzi Ismea. Ben Türkiye'den İsmail Kocaköse. Solzi Ismea'ya sevgilerimle.